Членството во Европската унија за Република Македонија останува приоритет и на тоа ќе бидеме силно фокусирани во наредниот период. Ова го истакна премиерот за спроведување на изборите Емил Димитриев, кој се заблагодари до Европската комисија по средбата со евроамбасадорот Жбогар. Владата на Република Македонија се заблагодарува на Европската комисија за извештајот за 2016 година и за поддршката која како земја ја имаме во целиот овој изминат период на патот кон нашето членство кон Европската унија. Укажувањата и забелешките кои што се дел од извештајот ги сметаме како нов патоказ за нашите активности кои што треба да ги направиме дома во Република Македонија. Се надеваме дека со одржувањето на изборите, со формирањето на политичката влада, агендата повторно ќе дојде на дневен ред како еден од највисоките приоритети, со многу посилен фокус од она што го имавме во изминатава година, бидејќи оваа година беше година во која што се соочувавме со исклучително големи политички предизвици, мигрантска криза. Владата функционираше во облик на техничка влада за спроведување на изборите и јас се надевам дека со реализација на последниот чекор од договорот помеѓу политичките партии, а тоа е одржувањето на изборите, ќе создадеме услови за поголемо внимание на итните реформски приоритети кои што сметам дека Македонија ќе прво доближат до Европската унија и понатака ќе внесат Република Македонија во ова членство со своите партнери од Европската унија. И евроамбасадорот го дели ставот дека извештајот може да биде патока за институциите, за парламентот и владата по изборите и нејзините активности на Европската агенда. Овде сум повеќе од 2-2,5 месеци и со кого и да зборувам во земјата, со сите политичари, но и неполитички личности, мислам дека Европската агенда е приоритет на сите. Затоа мислам дека тоа е нешто што ги обединува сите, политички лидери, политички сили, сите луѓе во земјата. На изборите гледам со надеж дека тие би можеле да бидат почеток на нов процес овде во земјата, но и нов процес во рамките на Европската унија. Жбогар ја искористи можноста во име на унијата да и се заблагодари на Македонија за како што рече исклучително добрата соработка по прашањето на мигрантската криза, изразувајќи надеж за таква соработка и во иднина.